Утре се игра првиот дуел од полуфиналето во рамките на Младинското државно првенство во одбојка, во кој одбојкарите на УГД Студент се среќаваат со екипата на Јанта Волеј во Скопје. По првото полуфинале се игра реванш дуел стениот викенд во Штип, пошто подобриот од двата дуели ќе игра во финалето за Младински и државен првак на Македонија.